Повеќе од 150 гости застанаа на истата страна. Од верски представници, аналитичари, луѓе од јавниот живот до обични граѓани, со своите позитивни примери дадоа придонес во градењето на сликата за заедничките вредности. Оваа последна емисија од серијалот ја резервирав за поглаварите на двете најголеми верски заедници. Сакав заеднички да испијат кафе или чај, првите луѓе на исламската верска заедница и на Македонската православна црква. Тие го прифатија предизвикот, не ја одбија понудата. Сепак, до денеска не успеа да ги усогласат агендите за заеднички да прошетаат низ скопските улици. Понудата сепак останува отворена за некоја друга прилика. Сега е време за сумирање на сработеното. Се почна едно октовриско утро во Ресен, кога владиката Пимен и муфтијата Јашар, пријатели од детството, го направија првиот чекор кон истата страна. Во блокот за темата како до здрава и искрена меѓуверска комуникација одговори барав и во Тетово, и во Девар, и во Скопје, и во Струмичко. Мало подсетување на тоа. Добро, фала. Вие како сте? Фала Богу. Од она што успеав да го разберам, нема потреба да ве запознавам. Па секако дека нема потреба. Празникот Крстов ден е ден кога во Преспа се означува почетокот на бербата на јаболка и тогаш кога се На литургија. се благословува заеднички, значи оди представници на црквата и представници на Исламска верска заедница одат на тој ден да ги благословат заедно насладите, затоа што нити се сите газди муслимани, нити се сите православни. Фактички ние и дружењето заедничко, значи има позитива во тоа. После тоа доаѓаме од центарот на Ресен в чаршија, таму ќе седнеме, ќе се напиеме кафе, чај, тие работи, муабети. Она што го кажуваме цело време, двајцата, ваши соговорници во оваа емисија, е дека капацитетот го имаме и тоа не е просто капацитет што сега го имаме векови на нас. И тој капацитет е нешто што можеме и требаме да го употребиме. И да го градиме, веројатно. Апсолутно, да градиме понатаму на подлогата која што имаме. Но замислете, ако ние застанеме, ако решиме нашата вековна подлога за ништо не и да застанеме на некоја друга подлога, тогаш веќе имаме сериозна опасност од такво нешто. Треба да бидеме малце поотворени, сите тие капацитети кои што се внатре и во самото општество, да ги употребиме и да ги ставиме во прагматичка смисла, да бидат во полза на доброто. Јас мислам дека имаме капацитет и како луѓе, и како традиција, и како верски заедници. Ова е православната црква на Свети Спас. Добар ден. Добар ден. Јас сум двајца гости. Јас ви познавам тие Познавате? Добар ден, како сте вие? Си познавам тие гости. Добар ден. Среќни нови празници. Фала, истина. Здрави, живи, весели. Така ми е. Ние дојавме тука со добра намера да поразговараме малце за верскиот соживот, за тоа како функционирате овде од повеќе христијански религии, а велат дека сите сложно живеете. Вистина ли е тоа? Ние сме единствено село такова. Така е. Такова село. Има повеќе религии, ама сите сме македонци.
Значи, да не го откриете рецептот за овој тип на верски соживот и може ли да кажете како тоа може да се пренесе во останатите градови во Македонија? Рецептот е многу прост, многу еноставен и многу краток. Значи, прво, треба човек да се знае својата вера, да се почитува, да се практикува. А потоа не е обтоварен од тоа знаење, да го почитува човекот што е до него. Значи човекот, значи како човек да го почитува секако. И после тоа многу битно луѓето да се запознават едни со други. Значи ако вие не го знаете комшијата, вие може само да имате предрасуди за него и предпоставки. Мислите дека овој тип на соживот може да се преслика во другите градови? Може вре како сега. Така може човек да го сага други како што сага себе, да поштои друг како поштои себе и тогаш ќе успее како ние се успееме. Не само што може тук и мора, бидејќи треба да видиме на иста страна, не од другата страна на улицата. Што треба да направиме? Можда треба да бидеме повеќе отворени, повеќе да разговараме за проблемите, повеќе да се трудиме да си ги простиме грешките едни на други што минувале низ историјата. Некогаш доаѓа неки времења кои нешто се бавимо со нешто друго, а го заборавимо тоа што е есенцијално, дека тука треба повише да се едуцират младите луѓе. Баш ме интересира, Александар. Да, значи према која ми е во исламска вера Страната ми интересира. Источна. Значи источна страна. Па рековме сите вери од истокот. Западната е влезен дел. Да. Ова е една, како да ти кажем, едно напредување, едно нешто ново овдека, ја прв пат го гледам и баш ми е... Имаш нешто да ги прашаш? Па, јас сам иначе исламска верска позеле, муавец викам, немам што да ги прашам, драго ми е да продолжува така и тоа. Добар ден. Добар ден. И добре дојдовте. Како сте? Добри. Мој Јас сум сестра Синклит. Мерсика, добро вене. Сте били некојаш во манастир? Не, прв пат доаѓам во женски манастир. Ќе ви покажам како се крши камен. Чекај, тоа не е машка работа? Да, машка работа. Ако се зборува за сила, нели, тогаш е машка работа. Значи, жените може да работат и машка работа. Така да пробате вие? Да пробам да клесам, да пробам, тоа ми е по... За мозаици мислам дека ќе треба повеќе трпение, ќе се... Само внимавајте на прстите. Да. Кратам дрва дома, така да. Така, поголеми парче. Опа. Можам? Може. Ајде. Ајде. Се докажавме дека верските заедници, односно свештеници, да имаат двете верски заедници, верските лица имаат одлична кондиција и знаат да ги водат работиве и со таа кондиција ќе ги продолжат работиве. Од друга страна, тоа што беше повеќе од очигледно, успеавме и двете страни да дадеме голови, тие голови им ги посветуваме на сите тие кои имаат предрасуди и не го сакат животот. Како врв на позитивните искуства ја издвојувам емисијата за религијата и спортот. Тој прв фудбалски надпревар меѓу свештеници на МПЦ и имами на Исламската верска заедница беше јасна и директна порака пред се кон младината во Македонија. Те подсетувам и на останатите приказни од соживотот. Ние кога се запознавме, кога тргнавме, знаевме дека ќе има проблеми. Моите први не знаеа. После дознаа и нормално
беа против нашиот брак. Више немаше каде, немаше што да се криеме, дозна незините. Не ради тоа што е Гого Јовчев, не како особа, не како семејство, туку само ради тоа што е православен. Па така, не мора да е крупно, значи не многу нормално. крупно, добро. Ова било секојдневие на семејството Роџовски и Кадрич во аеродром, каде претходно живеела Јасмина. Живеевме врата, крши врата. Вратите не ги затваравме, имавме послано една черга, една пријателка од Јасмина. Кога ја праша која ти е комшика, учителката Верче. И ни подари една ткаена черга и вратите да ни бидат отворени, во лето поготово. Она ми беше као мајка, сестра, тетка, све живо. Да. Ја тоа не можам да го заборавам. Доктор Елина работи веќе 2 години, така, доктор Елина? Да, тука сум помалку, али искуството. Али работеше нели во близина на друга ординација, што е на можеби 500 метри од нашата ординација. Значи, овде не живеат само нели муслимани. Можеби не сте информирани доволно, живеат нели... Добро, мешана средина. Мешана средина, значи без разлика. Ја не сум приметила, доаѓа нели пациентка Ана, пример, ме бара мене, доаѓа нели муслиманка, нели со муслиманско име ја бара доктор Елини, доктор Сања, значи. Да. Барем јас не сум го приметила нели тој момент. Повели Мирза, во двете свети книги има љубов, почит, разбирање, помагање меѓусебно. Уште за нас е џамија. Макар џамијата нема само минарето, ама за нас е џамија. Постои како џамија. Не ни смета, што ни смета? Не ни смета ништо. Ако иска нека доат, нека поправат горе минаро и да си достане успомен тоа. Што ја прави оваа приказна поразлична од другите? Мотивот. Мотивот на звегорци да го зачуваат споменот на некогашните нивни соседи муслимани. Това е дел кој се води и ден денеска се води на муслиманската верска заедница и така наша согласност беше ако го изградат, ние да се грижиме за објектот, пошто това ќе биде историско место. Истата страна е се она што значи заеднички позитивни вредности. Во овој серијал отворив и многу теми, низ кои ги барав сите аспекти за она како до слободно практикување на верата. Често пати стојам на таа теза и на ставот дека се крши секуларизмот, кон принцип на одделеност на црквата од државата. Верските заедници се некако исплашени, премногу се внимателни. Дали тоа го прават од незнаење или пак очекуваат некој бенефит од државата? Се трудам да имам што е можно помалце такви ирационални верувања. Сепак човек сум, не е дека не верувам комплетно, например верувам дека Ливерпул е најдобар фудбалски клуб во Англија. Немам факти да го подкрепам тоа верување, тоа ми е моја верба, да кажам. Верувам во наука, верувам во самоопределување, верувам во добрината на луѓето. Се обраќа и ми вика, бе, ти не личиш на шиптар уопште. Што треба ја тоа да изгледам за да личам на шиптар? Кој е неговиот стереотип за тоа што е шиптар? Што треба, рогови да имам? Треба 4 ноги, 5 уши да имам, што? На теологијата органски се туги стереотипите. Кога го гледаме со брадата, имаме другчие мислење. Жена во марама мора да е терорист. Да. Или жената во марама мора да е терорист. А брадата има и актер, брадата има и оно што снимува, значи филм, и оно што пева. И теологот. И теологот.
Што е позначено, етничката припадност или верската припадност? Лично за мене етничката припадност е многу поважна во овој случај. Да, јас сум македонец, затоа што живеам во Република Македонија, но пред се јас сум ром. Сум припадник на православна заедница, но повеќе сум ром. Мене ми е подеднакво двете работи важни. Сакам да ме поистоветуваат ром, муслиман. Колку вербата и среќата идат заедно. Денеска Амајлија со себе? Кој има Амајлија? Јас. Да. Игор има Амајлија. Еве. Може да покажеш? Може. Амајлија ми е ова стрекна, еден чип од Легранд Казино, 1 евро. Зошто ти е тоа се? Секогаш го носам, кога играм, кога одам со него, секогаш ми остана од джеб, никогаш не останува потрошено, а добивам некоја добра сума на пари. Веруваш во тоа или веруваш во Бог? Верувам во бројки. А веруваш во Бог? Верувам нормално христијански. Како може тоа спојот Бог и бројки некако не идат заедно? Па не идат заедно, ама такви сме ние луѓето, си веруваме и во Бог, и во бројки, и во све што ќе си помислиме дека ни носи среќа. Искрено да кажем, јас пред да дојдам тука немах никаква врска со духовноста, значи немах духовен отец, немах ништо. Од кога дојдех тука почнах со молитва, има духовен отец што не води духовно тука. На литургија, на прича сме стално и мене лично многу ми помогна. Ние во Македонија не можеме да видиме ни едно свештено лице со хендикеп. Начинот на кој свештените лица ќе може да пренесат пораката од Бога, но таа треба да биде на пристапен и достапен начин. На кој начин таа порака ќе ја пренесат, например, до лицата со оштетен слух? Овде откривам дека Бобан и Имар имаат и многу други пречки кои тие не ми ги открија. Верската, литературата, начинот на презентирање на информациите за кон лицата со хендикеп, како ќе пристапите кон лице со интелектуална попреченост, кои што исто така се верници или припаѓаат кон некоја различните начини, потоа дали како и на кој начин ќе запалите свеќа, исто така е дискутабилно. Има многу прашања кои што треба, меѓутоа ние, како викаме, сме се уште заглавени од тоа дали треба да имаме рампа или не треба да имаме рампа. Имаме два концепта, значи можеме воени лица со теолошко образование и курсиви да се подготват за капелани свештеници или пак дипломирани теолози со одредена кратка воена обука да се подготват и со поддршка на Северноатлантската алијанса овој пилот проект во наредните година до 2 да се подготвува и тоа да биде еден од стандардите, реформите кои ги прави Република Македонија во делот на НАТО земите со оглед на тоа што имаме бројни позитивни примери. Овие сегменти се само дел од поентите од околу 11 часа низ кои ви раскажав голем број позитивни примери за тоа како различните религиски вредности можат да имаат обединувачки елемент во општеството. Сега сакам да слушнам какви се реакциите на јавност. Сакам да дознам дали и колку е разбрана суштината на истата страна. Прво поразговарав со социолози и дел мои колеги. Прво добре што значи се пристапува кон тие многу важни прашања и на ваков начин, иако по природа, по своја природа, значи верските заедници треба да се како духовни организации, самите треба да поседуваат капацитети и меанизми за да можат да ги изближуваат луѓето. Оти логиката мојот Господ, нивиот Господ и другиот Господ, а имаме само еден Господ, тоа значи дека практично нешто недостасува во основните определби на верските организации, што секоја си свара свој Господ и практично да ги дела луѓето, што е негативно воопшто и за состојбата, и за културата, и за опште односи меѓу различните групи и различните религии. На темата што се одбрале
за работа. На иста страна е одлична тема, одлична идеја и одлично реализирана. Од она што може да го прегледа, што го следев, од она што го гледа во емисиите, станува збор за една серија огромна во која што има мноштво соговорници, во која што има спротивставени мислења, во која што има диалог, во која што има динамика, во која што се зборува за религијата, во која што се зборува за етничките разлики. Меѓутоа, со еден збор емисија која што и беше неопходна и потребна на публиката во нашата држава. Бев пријатно изненаден кога во една емисиите видов и представник од тие религии кои што не ни се уставот и ми остави силен впечаток, значи сте успеале да ги опатите не само тие така нарешени големи религии, и туку и малите. И мислам дека добре што и нив се ги опатиле. Добар чекор е со тоа направено. Многу добра работа, затоа што и тие имаат што да кажат во ово општество. Ваквите емисии, за жал, многу ретко ги гледаме во македонското општество. Иначе спаѓаат во емисии за поттикнување, за иницирање на мултирелигиозноста како дел на мултикултурализмот. Во македонското општество повеќе се поттикнуваат емисии, се организираат емисии на мултиетничноста. И мисля дека само на таа димензија, ако се дава нагласот дека таму ги имаме проблемите и ако се промовира мултиетничноста, ќе се разрешуваат проблемите. А мултиетничноста е дел од мултирелигиозност, земајќи обзир во нашето општество дека има висока корелација помеѓу етничноста и религиозноста или хомогеност на етничноста во рамките на религиозната група. Мислам дека би било подобро вакви емисии да се поттикнуваат, да се развиваат во општеството. Станува збор за една сложена материја, за еден феномен кој што речиси секојдневно и речиси во сите аспекти од животот го сретнуваме околу нас. Феноменот религија, кој што мислиме дека го познаваме, меѓутоа постојано не изненадува со длабочините кои што ги крие во себе. Мислам дека ваквите емисии се во функција прво на спознавање на феноменот религија, второ свртување на вниманието кон посилно едно истражување на овој феномен, посебно сега во овие ослободени општества кои што фактички доживуваат една ренесанса на религиозниот живот. Емисии од овој тип се нужно за да ни го откријат богатството со кое располагаме како општество. Ние сме општество во кој практично живеат повеќе култури, повеќе народи, повеќе религии и меѓусебното запознавање е предуслов за создавање на едно општество на среќни поединци. Пред се кои потоа ќе станат дел од среќно општество. Од овие разговори откривам дека меѓуверската комуникација, особено меѓу представниците на самите верски заедници, е исклучително важен дел од градењето на доверба. Но на таквиот диалог му е потребна промоција. Треба да се изгради континуитет, за да се се тоа претвори во своевидна култура, значи да се прифати и кај јавноста и кај верските поглавари како нешто обврска, духовна обврска, како човечка обврска, ако сакате и верска обврска. Оти логиката на поделбата, во споредба со логика на зближување, спротивно на сите верски определена кој да е од поголемите вери на светот. Ова станува особено актуелно сега кога го имаме така нареченото послание на папата Војтила, кој што кога доаѓаше крајот на вториот милениум, односно кога прогласивме дека започнува третиот милениум, тој во своето послание повика на една поголема верска толеранција, прво, и второ повика на една голема расправа или голем дискурс внатре во трите големи религии во западната цивилизација, во смисла на прво на нивно потесно, поблиско соработување, но најпосле неговата идеја е дека третиот милениум всушност ќе биде милениум на обединување на трите религии на западната
цивилизација. Тоа е христијанството, муслиманството и јудеизмот. И религијата не учи како да комуницираат индивидуите меѓу себе, а со тоа и како да комуницира човекот со самиот себе си и со тоа да се постигне комуникацијата со Створителот. Значи делот, нивниот ангажман и нивното креирање е развивање на комуникацијата. Мислам дека нашиве верски заедници недоволно развиваат програми, проекти или за да ги мотивираат луѓето во меѓу религиозното комуницирање. Тие пак кои ги испроведуваат принципите како организација или како поединци, свештеници или верници, во тој совет имаат задача која им ја диктира религијата на која ја припаѓаат, светот околу себе да го направат подобар. Тоа се однесува и за христијаните, тоа се однесува и за муслиманите, тоа се однесува и на сите останати монотеистички религии. Значи, тие практично се со мисија на овој свет. А нашиот свет, да речеме, почнува од семејството, во нашиот видокруг завршува со нашата држава, на која сите ја припаѓаме, и сме дел од едни големи заедници, религиски или национални, кои го покриваат, ја покриваат планетата. Ниту христијаните од Македонија се само овде и само за себе, ниту муслиманите во Република Македонија се само овде и само за себе. Комуникацијата, мислам, со една емисија не може да се создаде, но сепак оваа емисија е еден чекор, прави еден исчекор кон создавањето на таква комуникација. Потребни се мноштво од вакви емисии, потребно е, значи, не само една ваша емисија, значи потребно е тоа да се спушти и на локален план, да не само во Скопје да биде или само од едно место да се емитуваат вакви емисии. Значи, со еден збор, доколку се работи повеќе, доколку се и во локалните телевизии, на локалните радија, да речеме, ако има емисии, може да се постигне нешто во зближувањето, односно во соживотот и во разбирањето, што мислам е една од целите на оваа емисија, да се постигне соживотот и да се постигне меѓусебното разбирање на различитостите наши, религиозни или етнички. На моите соговорници им го раскажав и мојот план за заедничко кафе или чај со поглаварите на двете најголеми верски заедници. Иако тие не ме одбија, сепак нивната заедничка прошетка низ скопските улици остана за некоја друга емисија. Затоа сакам да слушнам што мислат моите соговорници. Дали и колку ваквата јавна слика на заедничка комуникација е корисна за ова општество? Тоа е минус за нив, не е минус за емисијата, што тие нема да бидат присутни во оваа емисија, иако сметам тие би можа многу да кажат, затоа што се на врвот на двете цркви и односно и двете религии во Македонија, но тоа зборува за нив, за нивниот однос кон јавноста пред се и нивниот однос кон нивните, да речем, следбеници, кон нивните верници. Тие и да дојдеа, да седнеа на кафе, со едно седнување на кафе не се постигнува ништо. Тие треба практично, ако не секој ден, меѓутоа да бидат на постојана комуникација, и барем еднаш месечно или два пати да се гледаат не само на кафе, него и така и почесто да разговараат. Но видов примери поинакви, дека припадници на двете религии има такви средби и такви дружења. Жалам што ниту председателот на ИВЗ, ниту архиепископот на Македонската православна црква не нашле време, така да кажам, за едно такво дружење. Убеден сум дека тоа не е добар начин на решавање на проблемите, кои за жал ги имаме и пред кои не смееме да затвараме очи. Но токму тие како први во тие заедници имаат и најголема одговорност за сето она што се случува и во нивните заедници, но и во односите меѓу двете најголеми заедници. Верувам дека тоа ќе се случи. Ако не овој пат, ќе имаме шанса и прилика да ги видиме 20 поглавари на верските заедници на едно такво дружење. Јас сум убеден, не знам сигурно, но сум убеден дека тие имаат некаков вид на комуникација, ако ништо друго од медиумите имам забележено или еве сега се сеќавам на примери каде што се посетуваат еден со друг. Но мислам дека една таква средба
ќе беше голем, огромен исчекор во подобрувањето на релациите во односите меѓу двете заедници. Па мене ми е жал што ова веќе е последна емисија во серијалов и би повикал сепак некој следен кој што ќе работи на оваа проблематика да не се откажува од идејата да ги седне двајцата поглавари и да поразговара со нив, а исто така и да ги прошета низ верниците. Затоа што на тој начин се разбива фамата. Мислам дека на тој начин се прави прилог, се дава придонес во надминувањето на еден голем јаз кој што во моментов за жал се уште постои помеѓу едната и другата религија, што е присутно и во македонското општество. Прво и второ, мислам дека на тој начин фактички ние ќе придонесеме во разбивање на определени стереотипи, на определени предрасуди кои што за жал го попречуваат не само објективното, реалното и благотворното гледање кон религијата и кон незината улога во општеството. Мислам дека они се појавуваат заедно, но во рамките на нивните агенти. Сега малце да символизирам. Имаат многу значајна улога како поглавари, ја представуваат целата заедница која е дел од целокупното население. И сега дали несвесно или несериозно имаат пристап кон овие феномени, што се многу динамични, треба и тука не знам како да се мотивираат и они да ја знаат тежината на ситуацијата и тежината на својата улога што има, што ја представува таа заедница. Тие, ако не знаат, треба да се консултираат со научната јавност и сите заедно, тоа дали да се појавуваат заедно, дали да шетаат заедно, тоа шетање, појавување, малце треба да се редефинира добро, зашто имаме шетање, појавување во научни кругови, во посебни со цели, со задачи, не е само рака на рака да се појавуваат, да шетаат по улици заедничко. Тоа е, мислам, ефектот, поголемиот ефект. Не само на оваа емисија, на многу други емисии, на многу други форми на организации, на приредби, на верски празници, значи луѓето сакаат да ги видат заедно. Тоа, например, во Албанија коегзистира 3 вери и сите верски празници се слават со присуство на главните верски поглавари и тие честитат на јавени присутни се додека се вршат верски приредби, обреди и така натаму. Значи и тоа е еден голем сигнал, позитивен сигнал упатен до јавноста која треба да ја прифати верата како нешто што зближува и Господот единствен кој ги представува или ги создал сите луѓе у светот. За да имам појасна слика за влијанието на мојата емисија, а особено за тоа дали јавноста сака да ги види двајцата поглавари заедно на кафе, поразговарав и со неколку случајни минувачи. Тоа треба да се подразбира. Не треба популизам. Треба да шетаат зашто се разбираат, не за некоја ги види дека шетаат. До сега не сум ги приметил, а треба да се заедно. Никогаш, за жал, до сега не помнам дека некогаш сум ги видела заедно. Мислам дека се луѓе, нели? И едните и другите. Затоа треба да се заедно, без разлика на која вероисповед се. Луѓето се одвојуваат од животните по тоа што зборуваат. Значи, диалогот е нешто што е човек тоа гордо звучи, покрај друго се е така. Добро би значило да биде заедно. Ако треба да има сожби, пошто сме мултиетничка држава, така треба да биде. Така сметам јас. Обидот да се приближат, да се слушнат, да комуницираат, да се почитуваат еден спрема друг, е голема работа. Нема ништо лошо во таа слика што треба да видиме ние дека они седат заедно или ние седиме заедно, христијани со муслимани заедно пиеме кафе или разговараме за она што секојдневно заедно го делиме, проблемите или не знам, добрите работи. Би дала добра порака за луѓето, дека сепак постои религијска толеранција кај нас.
така да сметам дека ќе ја заакне комуникацијата помеѓу христијаните и муслиманите. Појма немам, тие баш не ме интересира да ги кажам, баш. Не сум ги видел. Ако од тамо, од кале доаѓам. Ама не сум ги видел. Ни едниот, ни другиот. Кога има некој, да речеме, како да речеме, под наводници, некои недоразбирања меѓу, да речеме, муслиманската и македонската вероисповест, ова би требало да комуницира, да се најде некој заеднички јазик за да се смират одредени работи или така страсти. Голема порака дека треба да се има толеранција, значи ако тие двајцата меѓу себе соработуваат и комуницираат, тоа треба да се пренесе и на верниците, јас бар така мислам. Не треба да се прават разлики и процепи помеѓу двете верски заедници. Туку треба да се поврзуваат. Вие сте ги виделе? Мислам, некогаш на некои дешавки се заедно. И би требало да се заедно. Живееме сите заедно, ако они не се дојат заедно, како ние као народ да дојаме заедно. Ако живееме во мултиетничко значи опколение, значи затоа и треба да сме заедно. Атеиста сум, ништо не ме интересира од таа работа, апсолутно. Конечно да се сплотиме, тука сме на едно тло, нели? Тука живееме, мораме некако да бидеме заедно. Јас сум за. Ама сигурно. Тоа воопште не се става во прашање дека пораката би била голема. Тие се тие што го сплотуваат народот. Главарите на заедниците на исламската, на нашата, ако они се сплотат, мислам дека и народот, православниот и исламскиот, и тие би биле сплотени. Кога прв пат тргнав во потрага, уверен дека и покрај верските различности постојат многу заеднички вредности. Многумина беа скептични за такви позитивни примери. Денеска, 6 месеци подоцна, знам дека ова општество има силна потреба да ги види, да ги слушне, да ги прераскажува приказните од истата страна, страната на заедничките вредности. Уверувањето дека сме срушиле барем и една предрасуда е единствениот мотив и во иднина повторно да се видиме на истата страна. Бидете позитивни и не заборавајте, кај различниот од себе, препознајте ги и вредностите, тие се единственото заедничко богатство.